Започна изведбата и на еден од најголемите проекти во мојата програма. Спортско-адреналинскиот парк кај алпинистичката карпа дол шкејот на реката Вардар. Тука ќе добиеме и ново зеленило, нови игралишта за спорт, детски парк, сквер и адреналински содржини. По изведбата на овој дел, продолжуваме со уредување на зеленилото и до бунарите на реката Лепенец.